Кога бев осмо оделение, јас одлучив прв пат, му кажав на татко ми, а неговиот пријател рече: „Зошто да не дојде, ете, Арбен да работи преку лето, не мора да работи, да седи таму и да ми помага“, имаше ресторан еден. И осмо оделение, знам дека прв пат отидов сам на одмор. Не беше само одмор. Он имаше и ресторан и навечер му помагав во шанкот нешто. Тоа на плажа? Сокови. Не, тоа беше ресторан блиску до плажа, меѓутоа и останав повеќе од два месеци. Па потоа тоа се повторуваше 3-4 години, оти он ми даде и, да речам така, џепарац да имаш, еве ова што ми помагаше. Цел ден одев на плажа, а навечер работев, помагав во Тоа беше вашето прво работно искуство? Прво работно искуство ми е тоа. И, да речам така, одмор кај што одев сам, без родителите. Прв пат излегував некаде и да престојувам подолг период, да речам. Кога велам подолг период, тоа е, зборам повеќе од еден месец да бидам сам, далеку од куќата. И тоа се убави спомени. Знаете, тогаш во целата држава воз постоеше Скопје-Љубљана. Имаше соби кај што си легнуваш, си спиеш, ако не се лажам, навечер тргнуваше, наутро веќе стигнуваш во Љубљана, таму ме пречекуваше пријателот, близок другар на татко ми, и после Пореч тоа беше фантастично место.